Добро вечер до сите љубители на музиката. Јас сум Илија Кигиритков, а ја гледате емисијата Live Cover, кој што се емитува на фреквенциите на Угода FM 91 МГц и на телевизија Ирис. Вечерва мој гости се бендот од Кочани, кој се, што се нарекува Switch, то се Кате, потоа Столе, Зоран и Александр. Добро вечер. Добро вечер. Е, Кате како фронтменка на бендот ќе ни каже колку време постои овој бенд и каде свирите. Здраво, ние како Switch постоиме веќе 2 години, меѓутоа последната пола година време имаме измени малци во составот. Гитаристот Александар ни е замена за претходниот гитарист. Инаку во претходниот состав сте вие тројцата, значи Столе, Зоран и ти. Да. Така. Каде свирите? И како вид на музика? Претежно из цела Источна Македонија, по сите градови. Претежно свириме поп-рок, пошто тоа е најбарон и најблиско до нашиот жанр, што сакаме ние да го свириме. Вилежи таа музика, така, поп-рок музика. Обично, бидејќи си женски вокал, предпоставувам мнозинството од песните кои што ги свирите се за женски вокал, така? Па не мора да значи, имаме многу машки песни. Вечерва ќе слушнеме десетина композиции. Ќе се уверат и слушателите и гледачите како звучите во вашите квалитети и ќе имате можност 45 до 50 минути да ги покажете вашите музички способности. Ги слушаме Switch. Broken, but I blow your
Thank you.
Oh,
We'll be right back.
'Cause you look so fine and I really wanna make you mine. Said I look so fine and I really
wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. And you don't need a money when I face like that to your honey. Big black boots with the long brown hair. She is so sweet with the hair box there. But I could see you holding me, but you with another man. Yeah, I know we ain't got much to say before I let you go. Yeah. I say you're gonna be my girl. 2, 3, take your hand and go with me, 'cause you look so fine and I really wanna make you mine. So I look so fine and I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks, and you don't need a money when I face like that, do you, honey? Big black boots with the long brown hair. She is so sweet with the hair box there. Well, I could see you holding me, but you're with another man. Yeah, I know we ain't got much to say before I let you go. I say, are you gonna be my girl? We've got to dance, we love.
gonna go my way. But I got just got no from before.